أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال تعالى من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أما بعد Благодарност и слава му чиниме на Аллах Джелешануху, Господарот на сите светови, кој не почести да бидеме како муслимани, да бидеме следбеници на последниот пејгамбер Мухамед алейхиссалам, да бидеме следбеници на последна Аллахова книга Куран Азимушан. Овој уммет на Мухамед алейхиссалату вассалам, Аллах Джелешану му дал многу прилики и шанси да спечали за кратко време многу добри дела. Од такви прилики и од такви шанси кои Аллах му дал на овој уммет е месецот на Рамазан и Шериф. Рамазан и Шериф е прилика и шанса да човекот земе и научи многу лекции во живот. Па затоа овој уммет, пошто има краток животен рок, како што рекол Мухамед алейхиссалату вассалам, амару умма ма бейна 60 wa 70. Мојот уммет ќе живее меѓу 60 и 70 години, згора или здола. Е сега, за овој краток животен рок, човек може да направи големи дела, во кои наградата ќе биде голема, а со тоа ќе постигне среќа на дуња и на ахирет. Пред да дојде Рамазан, што е потребно еден човек, еден муслиман, еден верник да направи? Ние гледаме и слушаме човек која сака да прави свадба, да жени или мажи, човекот низ текот на цела година, во текот на цела година, човекот ќе врши припрема да организира за свадбата се што е во најдобар ред. А свадбата е ден или ден и пол. Припрема човек прави за све во живот. Меѓутоа, кога доаѓа да се прави припрема за ибадет, тука човекот најмалку прави припрема. Па дури и се плаши. Порно човек, како Хасан ибн Али ибн Аби Талиб, Хасан ибн Алија, Хасан син на Алија радијаллаху анху, тој уште кога земал абдес, пожолтувал и се припремал. И кога му рекле, зошто абдес земаш и пожолтуваш, се тресеш, рекол, јас сум свесен со овој абдес што ќе правам. Со овој абдес ќе идем пред Аллах Джелешануху. И сакам да бидем чист, педантен и елегантен. Човек ако треба да се сретне со некој председател, со некоја висока личност, со некој шеф, некој директор од фирма, да склучи некоја трговска сделка, договор, и човекот што прави? Од сабајле ќе се бричи, ќе се чешља, ќе се дотрви, ќе облече една кошула, па не му чини, па ќе смени, па друга, цело време ќе се дотрви, која ќе дојде во таа средба да биде елегантен, дотеран и примерен. Замисли сега, средба со Аллах Джелешану е поголема од средба со секого. Пошто
Човекот е створение на Аллах Джелешану. Allah u Kur'an veli: "Ja bani Adama khudhu zinatakum 'inda kulli masjid." O sinovi na Adem, o potomci na Adem, koga će odite za džamija, zamete ги вашите најукрасни алишта. Зине, вашите најубави алишта. Зошто? Бидејќи вие ќе се сретнете со Аллах Джелешану. Затоа, пред Рамазан, не е доволно да човек го наполни фрижидер, ладилник, замрзнувач со месо, да се припреми со јадење и со пиење. Тоа е секундарна и споредна работа. Главна подготовка, кога доаѓа Рамазан и Шериф, е духовна подготовка. Духовна подготовка и концентрација е поважна од она материјална. И затоа прво што треба човек, кога доаѓа Рамазан и Шериф, да направи математика. Каква математика? Вели Мухамед алейхиссалату вассалам: "Ел-каййису мен дана нафсаху ва амила лима ба'да ал-маут." Вика, паметниот прави математика и самиот себе си врши математика. Трговец ако не прави математика, колку има приход, колку има расход, колку му станува, тој не е трговец. Тој само ќе биде во загуба. Ако види не е нешто во ред, тогаш ќе смени начинот и политиката на работа, за да биде во добит, во профит. И верникот, муслиманот, треба да направи пресметка со себе за спрема Аллах Джелешану. Како? Пошто во Куран вели: "Ја ајуҳаллазина аману тaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad." О верници, плашете се од Аллах и нека секој од вас погледне, и нека секој од вас погледне што припремил за утре. Што припремил за утре, значи да погледнеш. Како ти можеш да видиш утре што ќе правиш? Ти не можеш да видиш утре што ќе правиш. Меѓутоа, да се спремаш за утре. Утре не сабота. Аллах кој ќе рече утре, тоа се однесува за јомул кијаме. Тоа се однесува за судни ден. Ама Аллах вели утре, бидејќи судниот ден ќе дојде како утре. И човек ќе му дое смртта како утре. Толку брзо ќе му дое смртство, како да живеел 2-3 дена на овој дуњалук. Втора работа, што е потребно пред да дојде Рамазан и Шериф, да направи еден муслиман, еден верник, тоа е да направи ат-тауба насуха. Да направи чисто покаяние кај Аллах Джелешану. Бидејќи човекот, за да оре нивата, не може директно да фрли плод. Не може човек директно да фрли семе на нива. Човек за да нивата даде плод и да роди жито или она што ќе посее, мора човекот првин да ја изоре таа нива. Па она што е внатре од камења и од нечистоти, мора да ги острани. Па после ќе фрли семе и ќе влачи или ред тие работи. Значи мора прво обработка на земјата. И човекот прво да Рамазан и Шериф, мора прво да го очисти иманот. Мора да го очисти иманот. Со која цел да го очисти, за да после рамазанска светлина и рамазански нур допре во негово срце. А тобето е перална. Тобе перална. Како што перална да ги мие нашите алишта и ги отстранува дамки од нечистотија од тело, тобето е перална која го чисти човека од дамките на гревовите кои ти се наталожиле во текот на цела година. И тобе е многу важен поим. Не е тоа збор кај тујбе. Тобе е арапска збор, што значи враќање. Етабе е тубу или Аллахи, оно што се врати ке Аллах. Како се врати? Значи со чисто срце. Да рече, ја чинам тубе на Аллах. Ова што го правив до сега, го сгрешив, направив, меѓутоа овој Рамазан сакам
da postignem čistota, toplina vo srce. Da go očista moje to srce, pošto Allah gleda vo srce. Pošto postoji jedno predanje, kada veli i da kane awwalu lejle min Ramadan, koja će biti prv den ili prva noć od Ramazan, inna Allaha yanzuru fi kulubil ibad. Allah gleda vo srcata na lučetu. Pa ako vidimo to srce se raduje što dođe Ramazan, Allah je otvora njegove vrati na milost, na spokoj i na sreća. Vleduje Ramazan, čovjek se plaši. Se plaši čovjek, Ramazan, kako će drži, što će pravi, kako će da bjega, kaj da se krije, odluže to. I to je živeo strah. I to je nemiren. Zato mora čovjeku da napravi tobe, pošto Allah u Kur'an veli, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ. I pokajte se svi kaj Allah o vernici. Nemoj da reći neko ja nemam grehove. Ja cijela godina sam klanjao. Ne. Mu'minun veli Allah, vernici, pokajte se. Znači vernici, znači svi te. Nema koji nema greh. Koji mal, koji golem, koji tajan, koji javen, ali mora da se pokaješ kaj Allah Đelešanuhu za da Ramazanot vleze u tvoje to srce. Zato je veli Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadis sahih, veli ja bagi il khair akbil, wa ja bagi šar aksir. I kako dođe Ramazan, Allah Đelešanuhu upatuje govor hadis kuci, veli o ti koji sakaš dobro, evo ti šansa za dobro, iskoristi. Svega olimpijada u London, znate vi luže koliko milijoni, milijardi potrošili za organizacija, za priprema. I koliko sportisti, vežbacija preko den, preko noć, trčat po planini, po reke, da nabijat kondicija, telo, za koja će dojde na nadprevar, koja će dojde, izleze na arena, da pokaže sve što može najpoče. Zašto? Da dobije medal ili da vleze vo istorija. Da vleze vo istorija. Pa i će koristiti zabraniti raboti kako dopinzi i tako na tamo. Muslimano dođe Ramazan, ne se priprema. Mu se plaši od Ramazan. Se plaši od Allahov gostin. Gostin koji Allah Đelešanu go napravi da bude učitelj, da ne nauči kako se jade, koga se pije, koga se spije. Da ne nauči na red, na kultura, na sistem, na življenje. Pošto mi je, za žal, mi je od svite narodi na planetama, nemame plan u život, nemame matematika. Ke naši kući početi ličati na hotel. Jedan vlegvit, drugi jade, treći pije, četvrti izlegvit. Sofra celo vreme se stavlja. Znači, nema red koga je zajednička sofra, da se ne tatko, majka, sin, čerka, sna i tako na tomu. Nema red. I za Ramazanot dođe taj nauči na red. Ramazanot je prilika za očistovanje. Kako što rekao, Ramazanot je peralna koja mora da te očisti. Ako Ramazan ne te očisti, vallahi ne može ništa. Ne može da nama sa 10 minuta to očisti. A Ramazan je pojiče vreme. Veli pegamo sa sallam u hadis koji prenosi imam Nesai i veli men hurrima khairuha faqad hurrim. A onaj koji nema u Ramazan da postigne nagrada, to je na vistine golem sakat, golem invalid, to je paralizirano stvorenje. Allah da te da zdrav, prav, da možeš da dočekaš Ramazan plus doma i da pegaš, da se kriješ po podrumi, po kafići, po tije raboti, da ne držiš, togaš mislimo. I četvrta rabota, koja je važna pred Ramazan i šerif, je čovjek da napravi dova na Allah Đelešanuhu. Dova na Allah Đelešanuhu. Muhammed a.s. koja dođeš Ramazan i pogledneš ovo mesečina. Će pogledne ovo mesečina i će reći Allahumma alkhilhu alejna bil khair, wa salame, wal islam, wa ruždi, wa khair. O Allah, ova mesečina, znači ne mesečina, znači Allah, ova mesečina koja naglasuvate kad dođa mjesec u Ramazan, ovaj mjesec napravi go mir. Napravi go mjesec na spokoj, mjesec na upastvo i na dobro. Pošto ti ako pogledneš deneska što se pravi su muslimani u svijet, kako nema mir, kako se kovat, kako se pječat, kako se ubivat, a ti živeš vo ratluk, živeš vo hajr, vo berečet, vo bajni Allahovi, togaš vallahi, ako čovjek ne zna pouka od toga što se slučilo u svijet, to je znači čovjek bez emocije, bez čustva. Kako što je Allah u Kur'an, فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ. Teško on je luđe koji ima kameno srce.
Zašto kameno srce? Pošto kameno te laden, studen. I to srce ne prima ni sovet, ni nasihat, ni vaz, ni ništa. Allah ga ne čuva. Zato, dova na Allah Đelešanu, kako što prema sam Allah, olesnini go. Ramazano te ibadet, ima svoji teškoti, ama koliko je jedno nešto teško, toliko je i nagradljivo. Pegamber alejhi selam i reče na Aisha radijallahu anha, i reče na Aisha, na njegova žena, i reče ajruki ala qadri nasabiki. Tvoja ta nagrada će bide spored svoje trud. Koliko što je polesno, pomalku sevap. Koliko što je poteško, pogolem sevap. Zašto reče Pegamber alejhi selam? Jedno pleme Benu Seleme, koje živeše u Medina, živeše na kraju od grad. I sakaše da proda rivnata kuće, da dođe do džamija kuće da napravi. I dođe da se konsultira sa Pegambera sa seljem. I Pegamber reče la. Ne. Ostanete kada što ste. Videći, znate li vi koliko je daleko vaša ta kuća? Za sekoj čekor do džamija ima 3 predanja. Ima za jedan čekor 10 sevapi. Za jedan čekor 10 gravi ti se briši i za jedan čekor 10 stepeni poziciji ti se vzdigat ke Allah Đelešanu. Znači ima sve koja rabota, ima i pozitivno nešto. Ako je težak Ramazan, ima i teški grev i teški sevapi ke Allah Đelešanu. A to je mudrost take nas muslimani. Što Ramazanot kruži. Nekako ke hrišćani. Odredan vo prolet, vo mart ili april. I zašto je 40 dana? To im beše 30 isto kako ke nas. Pošto Allah ukram veli, kutiba alejkum usijam, kema kutiba alellazina min qablikum. Post je propišan kako što im beše propišan napred vas. Ko beše pred nas? Evreji i hrišćani. I ke njih beše 30 dana. Ама се собра свещениците, попоите рекоа нещо, ќе направиме во краток период, ама ќе му додадеме 10. Знаеш како? Значи ќе направиме 30, ќе направиме 40 дена, ама нема да постиме во август или септемвр, во јули, туку ќе направиме во март и април. Зошто овие 10 дена да биде надокнада за пореметувањето, за одложувањето. Ама во наша вера нема така. Во наша нема вера, нема чефои. Мене ми одговара или тебе ти одговара, че правиме пореметување ваму таму. Ова е закон Аллахов. Сунет Аллаху, але тежи да е сунет Илахи табдила. Аллахов закон не може да најдеш во Аллахов закон промена. Затоа го молиме Аллах Джелешану да не даде кувет и сила и моќ, да го држиме Рамазан и Шериф со волја и со чејф. Аллах да ги упати оние кои нема да држат. А Аллах да им се смилува на оние кои ќе не провоцираат во овој Рамазан. Оние кои се болни, Аллах да ги излечи. Оние кои се умрени, Аллах да им се смилува, иншаллах. Аллах Джелешану да ни помогне да го дочекаме Рамазан и Шериф, да го држиме и иншаллах таала да влеземе во врата која се вика врата Бабу Рејан, врата на постачи, иншаллах таала. Аллах да ни прости наши гревни, се смилува.